Градоначалникот и советниците од редовите на ВМРО-ДПМНЕ започнаа со најавените теренски активности. Синоќа стартуваше реализацијата на предвидените средби со граѓаните од сите урбани и месни заедници. Целта, велат, е да се одржува континуиран контакт со граѓаните на кои им стојат на располагање за секаков вид предлози, идеи, забелешки и критики. Градоначалникот Шадиев вели дека најголем број од реализираните проекти во овој мандат биле токму по барање на велешани. Ние планираме да изведеме заклучоци што се работело, како се работело и што им е најнеопходно на граѓаните на општина Велес. Во секој случај тоа се, ќе го бараме нивното мислење, ќе бараме нивните приоритети, бидејќи ние сето она што го работиме, го работиме во соработка со граѓаните на општина Велес, како и сега, така во минатото, така ќе биде и во иднината, за да можеме на крајот сето тоа да го срочиме, нели, во една четиригодишна програма која што ќе ја посочат и која што ќе ја побараат граѓаните на општина Велес. Средбите со граѓани започнаа со синоќешната во урбаната заедница Славе Петков. Претседателот на оваа урбана заедница вели дека досега соработката со локалната самоуправа била одлична. Се надева дека и во иднина на овој начин жителите од овој дел на градот ќе успеат да ги надминат проблемите со кои се соочуваат на овој начин. Имаме добра соработка со градоначалникот, имаме и многу проблеми решени, што самите граѓани тука во оваа местна заедница се ги побарале и им се направени. Во пример на ракохвати горните делови што се за патишта, комунални некои дејности и многу некои други работи. Затоа и вој состанок со држава и кој претходниот првен на поише прашање, поише некои барања од граѓаните, одбира самиот градоначалник и тука советот што е на урбаната заедница, кои се поприоритетни прашања. Тие што се одбрани како поприоритетни се направени. А стално не може се да биде направено. Во следните две недели предвидено е да бидат посетени сите урбани заедници. По ова, средбите ќе продолжат во местните заедници и во околните населени места.